Мудрост Соломонова, 10 глава. Таа го запази првообликуваниот татко на светот, кој беше создаден единствен и го избави од неговото собствено пропаѓање. Таа му даде сила да владее над се. А кога во гневот свој грешникот ќе отстапи од неа, загинува во братоубиствена образа. Кога поради него потоп дојде, пак мудроста ја спаси земјата и праведникот го заштити на еден мал кораб. И пак, кога се народите сложени во лошо едномислие, мудроста го наоѓа праведникот и го запазува без укорен пред Бога и го пази цврст во нежноста спрема неговиот син. Кога изгина безбожниците, таа го спаси праведникот, кој избега од огнот што беше паднал од небото врз 5 градови, од што за сведоштво на безбожноста остана да дими опустошената земја и растенијата, чиј плод е ненавремен, а за споменик на една неверна душа е столбот од сол кој стои таму. Зошто тие, откако ја презреа мудроста, не само што си нанесоа повреда, затоа што не го познаа доброто, туку на живите им оставија и спомен за својата безумност, за да не може да го сокријат она во што се беа заблудиле. А мудроста ги спасува од неволји оние што и служат. Таа го водеше на прави патишта праведникот, избеган од гневот на неговиот брат. Му го покажа царството Божјо и му подари знаење за светињите. Му помогна во маките и трудовите негови, изобилно ги награди. Кога од алчност го притиснуваа, таа застана пред него и го збогати, го сочува од неговите непријатели, го стави во безопасност кога подмолно го напаѓаа. Во жестоката борба, победа му подари, за да знае дека побожноста е од се најсилна. Таа не го остава продадениот праведник, а го спасува од грев. Таа и во јамата слегна со него. Не го остави кога беше во вериги, а потоа му донесе царски скиптар и власт над оние што го измачуваа. Покажа дека се лажни обвинувањата против него и слава вечна му подари. Таа го спаси светиот народ и родот безпрекорен од неговите мачители. Му влезе во душата на слугата Господов и им се спротистави на страшните цареви со чуда и знаци. Таа ги наградува светиите за нивните трудови. По чуден пат ги води, дење им е закрило чештината, а ноќе звездена светлина. Да, ги преведе преку Црвеното море, ги преведе преку голема вода, а непријателите нивни ги издави, а потоа ги сфрли од лабината на бездната. И така, праведниците им го одзеда оружјето на неправедниците и со песна го прославија името Твое, Господи, а раката Твоја победничка еднодушно ја прославија. Зашто мудроста им ја отвори устата на немите и детските јазици ги направи разбирливи.